Почитувани граѓани, почитувани медиуми. И оваа академска година започнува со разочарување за илјадници студенти. Владата на ВМРО ДПМНЕ и Министерката за образование Весна Јаневска повторно ја покажуваат својата неспособност да се грижат за образованието, да се грижат за студентите. Конкурсот за прием на студенти во студентските домови се објави, но не за сите студентски домови. Кузман Јосифовски Питу останува затворен и покрај ветувањата на министерката Јаневска дека ќе биде реновиран и подготвен за вселување до октомври 2025 година. Лани во октомври министерката Јаневска ветуваше дека оваа академска година студентите ќе влезат во реновираните домови во Скопје. Но и ова ветување, како и сите други на ВМРО ДПМНЕ, се само година дена подоцна и ништо од тоа. Студентскиот дом Кузман Јосифовски Питу останува затворен, а студентите принудени сами да бараат скапо и приватно сместување. Ова е класичен пример за неспособност и лажно ветување. Ниту услови за сместување, ниту хигиена, ниту достоинствен живот за студентите. Само празни зборови и уште една загубена академска година за младите. За ВМРО ДПМНЕ не се важни студентите, ниту пак нивните потреби. Власта не ги продолжува ниту добро воспоставените мерки од СДСМ. Министерката Јаневска во опозиција критикуваше мерка за студентски оброк дека истата била мизерна поддршка. А денес истата Јаневска не само што не го зголеми студентскиот оброк, туку дури и го замрзна неговото покачување и покрај предлозите во собранието. Ветуваа подобар студентски стандард, а носат само апатија, разочарување и празни мензи. Ние како млади социјалдемократи ќе продолжиме да се бориме за правата на студентите. Тоа што го бараме не е луксус, туку неопходност и потреба. Основни и достоинствени услови за секој студент. Младите заслужуваат многу повеќе од лажни ветувања и неисполнети рокови. Студентите не се статистика во предизборните кампањи. Тие се иднината на оваа земја. СДСМ ќе продолжи да се бори за студентските права, за квалитетни услови за живење и учење и за достоинствен живот на младите во Македонија. Ви благодарам.